Градоначалниците и советниците одбројуваат само уште 10 дена до истекот на продолжените мандати, а политичката ситуација во државата е толку заострена што не дава надеж дека ќе се разреши за општините да профункционираат нормално. Исто толку одбројуваат и вработените во институциите кои се под локалната власт, бидејќи стравуваат дека ќе останат без месечните примања. Затоа ваквата ситуација се повеќе ги загрижува вработените во образованието, во локалните самоуправи и другите институции кои чекаат нивните плати да ги парафираат градоначалниците, бидејќи времето незапирливо тече, па може да се случи да останат без одработените и планирани пари. Вработени во детски градинки кои не сакаат да зборуваат пред камера, велат дека дома цели семејства стравуваат што ќе се случува во наредните десетина дена, бидејќи од платите им зависи секојдневниот живот и екзистенција, плюс имаат трошоци за децата, неплатени сметки, кредитни обврски и друго. Ситуацијата дополнително ја влошија и искомплицираа синоќешните случувања во Републичкиот парламент, каде СДСМ со албанските партии избра председател на собранието на народот подоцна на брутален начин се преспета со нив, што остави уште една црна дамка во плуралистичка историја на Македонија. И бидејќи нема никакви најави за попустливост и приближување на двете страни, останува неизвестноста каков епилог ќе биде политичката криза, како дали и на кој начин ќе се возможи функционирање на општините и градоначалниците.